Македонски медиа сервис. mms.mk. Моја општина. Во ризницата на македонската поезија се кријат неверојатни љубовни стихови кои допираат и до срцата на најтврдокорните. Ова се дел од нив. Три дена на раце те носевме с брана, со тага и болка, на погледот срчен и секоја капка на твојата рана. По повод Светскиот ден на поезијата, 21 март, денес, во просториите на Домот на културата свечено го одбележавме настанот читајќи поезија од еминентни македонски автори. Нешто што те притиска и пече, закопај го во длабока тишина, тишината само ќе го рече. Затоа што оние цитати и стихови напишани на мајчин јазик ќе ги доживеете и почувствувате подобро од која и да било туѓа работа. Тивкашко негде, в некоја села, кај слано тивко бегнеше цвете, убија дете. Македонија, еве ја таа проста земја од воличен камен и сонце. Од ова срце што со себе води разговор ноќен во тревога бесна. Два конца барај од срцето драги, едниот црнат, а другиот црвен. По тешко дом, старци излегуваат деве, на чело им мисла, во очи им влага, и првиот чекор по меката трева е мирен и бавен. Пак не би го доживеал, темнолики беа неговите крила, се вивнаа в прпот ко в плам, да разорнат мощно расклатена сила и да ми ја сотрат душата знам. Овој настан е во организација на КИЦ Романсово Македонска каменица, но мора да кажеме дека тука активно се вклучи Основното општинско училиште и Средното општинско училиште на Македонска каменица Кирил Методи Миле Јанески Џингар. Овој настан за прв пат го организираме во чест, нели, иако е 21-ви, сите го знаеме март како ден на пролета, но многу луѓе можеби не знаат дека 21 март е и светски ден на поезијата. И со овој настан, како литературно читање, сакаме да ја подигнеме свеста како кај учениците, така и кај обичните луѓе, нели, дека читањето, литературно читање е многу битен сегмент во секојдневниот живот на човекот. Се надевам дека ова ќе прерасне во некоја традиција од до година, па зошто да не нашите ученици да учествуваат и со своји лични сопствени творби. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk.